Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски редовно реализираше состаноци со граѓаните од урбаните заедници. Од состанокот во урбаната заедница Македонка произлегоа активности што треба да се реализираат приоритетно. Денес, на терен, градоначалникот, заедно со граѓаните и со екипи од јавното претпријатие Стипион 2011. Многу е важно дека со овој начин на работа сакам да имаме најпрвин континуиран контакт, средби со граѓаните, каде што ќе имаме постојана комуникација. И вториот приоритет е дека треба да тоа што сме го ветиле, веднаш да излеземе на терен и да го реализираме. И токму затоа денеска се бетонира улица пристапна, ќе се тампонираат уште неколку патеки овде во Македонка, се сечат дрвата кои што им прават проблеми, гранките кои што им прават проблем на жителите, кои што се надвиснати над нивните домови, згради, над електричните столови и кабли, се заменуваат улични светилки, се коси трева, така што со овие активности верувам дека ќе придонесеме кон подобрување на населбата, кон квалитетот на животот и продолжуваме и понатаму да работиме вака со граѓаните на постојани средби и ова нема да биде единствено доаѓање овде, ќе имаме континуирани активности, но и во другите делови од градот. Јавното претпријатие Стипион ќе врши урбани активности, ќе се уредуваат краци низ населбата, а исто така ќе се менува и осветлувањето. Ќе продолжат активностите и во наредните денови. Јавното претпријатие Стипион ќе изврши бетонирање на пристапен крак кон една зграда со должина од 25 метра, ќе ги замени силиците кои не беа заменети и потоа ќе продолжиме на изградба на друг крак што се наоѓа кај мостот кој поминува река Брегалница, меѓутоа тоа ќе го сработиме во наредните денови. Жителите на урбаната заедница Македонка задоволни затоа што општината експресно интервенира за решавање на нивните проблеми. Проблемите се нацртани, а бендисува ми се на мене што имаме овај состанок пред десетина дена и одма одеме на реализација на оноа што сме се договориле. Значи, оноа договореното одма го, овај, исполнуваме. Активности за уредување денес исто така се реализира и во делот кај старото нервно одделение во Штип.